Почитувани сограѓани, почитувани медиуми, веќе една недела молк од градоначалникот Илија Јовановски на нашите прашања за тоа што се гради во градскиот пазар во Прилеп. Во нивни стил, како и што доликува на ваков башибозук на власт, се закануваат со пријави за навреда на угледот и честа, кои патем ги изгубија многу одамна пред јавноста. Една недела Јовановски молчи за прашањата кој и што гради во градскиот пазар и дали пред очите на сите граѓани тука ќе никне хотелско сместување. Јовановски не кажува дали изградба на ваков објект е предвидена со урбанистичките планови на општината, дали постои градежна дозвола и дали се испочитувани сите законски процедури за градба. Како е возможно, прашуваме, инспекциските служби на општина Прилеп експресно да реагираат и да отстрануваат скелиња за тутун и други објекти од јавните површини, а за градбата во градскиот пазар сѐ уште да нема детално објаснување што и како се гради? Почитуван градоначалник, ве прашуваме, што е срамно да се излезе јавно пред граѓаните и да се даде одговор на овие прашања? Целата јавност е сведок и се прашува што се случува во градот. Само вие никако да соберите храброст и доблест и да се соочите со граѓаните. Ајде, барем еднаш во овие две години додека сте на власт, испочитувајте ги оние кои пред избори ги молите за гласови и им ветувате сѐ и сешто. Во спротивно, оставате сомнеж дека зад ваквите објекти се кријат низа нерегуларности и можност за кршење на законите и на законските процедури. ВМРО-ДПМНЕ овие прашања ќе ги актуелизира и пред Инспекцискиот совет на Република Македонија, како и пред сите останати надлежни институции. На ваков начин, како вас не се гради транспарентна и отворена општина како што ветувавте. На ваков начин и со ваков однос се погазува волјата на граѓаните и се злоупотребува власта. Уште еднаш ве предупредуваме, внимавајте. Внимавајте, затоа што доаѓа власт која нема да простува и сите вакви случаи ќе бидат детално разгледани, а одговорноста и правдата ќе го стигне секој оној кој се огрешил пред законот. Ви благодарам.